На 2. октомври 1892 година во село Варошка и Прилеп е основана Чиста Македонска црковна општина. Главната цел на општината била борба против бугарското влијание во црквата и во училиштата. Општината се залагала во училиштата децата да учат на мајчин македонски јазик, а за таа цел општината собрала и доволно материјални средства за издржување на учителите. Во тоа време под своје влијание општината го презела и манастирот Трескавец крај Прилеп. Во октомври 1935 година почна Абисинско-италијанскиот конфликт. По интензивната мобилизација во текот на целата година италијанските конвои ја минаа северната граница на Абисинија. По надлетувањето на стрмните планини на Етиопија, италијанските авиони ги бомбардираа Адова и Адригал. Царот Хајре Селасије до народот се обрати со паролата: «Здружете се против освојувачот, подобро да се умре од што да се робува». Веќе 40 години Италија имаше желби да ја освои Абисинија. Но таа нејзина желба траеше само неколку години, кога пропадна заедно со фашизмот. ...1941 година. Ова е една од ретките слики на генералот Де Гол и неговата сопруга. Во брак се 20 години и беа снимени додека се одмореа во градината на оваа куќа во Лондон. Тука тој беше во прогонство, откако ја напушти Франција во 1940 година. Москва, 1948 година и смртта на еден од најблиските соработници на Сталин, Андреј Жданов. По Втората светска војна Жданов беше во зенитот на својата кариера. Ја раководеше идеолошката политика на партијата. Овој период е познат како Ждановизам и во текот на овие години беа направени крупни грешки во гонењето ни за поети, писатели, уметници, сликари. Аден, октомври 1965 година. Антибритански насилства продолжуваат да се спроведуваат низ целата колонија. Народот, протестирајки против британскиот поредок, ги пали возилата и ги крши излозите. Во текот на еден ден беа притворени 700 лица. Разбеснетиот народ подметнува оган во една црква, а во борбата беа уништени 75 коли. Борбите се водеа како протест против суспендирањето на Аденскиот устав. Еден од светските најголеми и најсакани диригенти, сер Малком Сарџент, почина во својот дом во Лондон на 2. октомври 1967 година. Овде тој беше снимен на сцената на своите најголеми триумфи во лондонскиот Алберт Хол. Ова беше неговото последно видување со јавноста. Обраќајки се до големата публика, сер Малком вети дека во Алберт Хол ќе се врати наредната година. Но тоа не се случи. Меѓутоа, овациите што ги доби всушност беа збогување со него. Тој почина само неколку метри подалеку од овој голем хол. Трети октомври 1952 година, 8 часот наутро. Надвор од Западна Австралија се изведува експлозијата на првата британска атомска бомба. Точно на време се појави светлината проследена со облак што се дигна на височина од 1800 метри само за една минута. За 3 минути облакот се рашири една милја и така Британија стана член на нуклеарниот клуб. Трети октомври 1925 година, Вашингтон. Марширање на Ку Клукс Клан, тајната терористичка организација, чии корења потекнуваат од лабочините на американскиот југ. Кулминацијата на својата сила, Ку Клукс Кланот ја доби во 20-тиот век. Тој не беше само против еманципацијата на црнците, како што беше поградјанската војна, туку беше и против странците и сите прогресивни елементи. Бомбај, Индија, октомври 1978 година. Стотици хариджани протестираа против неправдите во однос на нивната положба во општеството. Хариджаните се најниската класа во Индија и како такви со векови биле понижувани. Токму поради тоа тие организираат протестни маршеви барајќи ги своите права.
На 3. октомври 1965 година во текот на својата петдневна посета на Австрија, советскиот министер за одбрана маршал Малиновски присуствуваше на најголемата воена вежба. Во вежбата зедоа учество околу 30.000 луѓе, а трошоците изнесуваа околу 8 милиони австријски шилинзи. Вежбата траеше 6 дена и скоро целосно беше следена од советскиот воен командант. Во 1564-65 година во Македонија, поточно во Прилепско-Мариовска Танахија, прво селаните од Мариовско, а потоа ним им се придружиле граѓаните од Прилеп, дигнале бунт. Точните причини за овој Мариовско-Прилепски бунт не се познати, но може да се предпостави дека селаните дигнале бунт поради големите намети и давачките што ги давале на господаречката османиска власт, на феудалците и на беговите. Бунтот траел неколку месеци и не е познато како завршил и каков бил крајниот исход на овој прв познат бунт на македонските селани и граѓани од Прилеп во почетокот на втората половина на 16. век. На 4. октомври 1977 година советскиот водач Леонид Брежнев го предлага новиот советски устав пред Врховниот Совет. Ова заседание, рече Брежнев, има историско значење. На 60 годишнината од Октомвриската револуција, земјата ќе го усвои новиот устав. Всушност, рече натаму тој, новиот устав го содржи 60 годишниот развиток на Советскиот Сојуз, искуството и сите идеи на револуцијата, засновани врз учењето на Ленин. Месец октомври 1916 година. Филмските камери го забележуваат можеби најспектакуларниот и најужасниот настан, потонувањето на еден германски крстосувач во текот на Првата светска војна. Камерата фати илјадници членови на екипажот како грчевито се туркаат кон трупот на гигантскиот брод. Малку од нив имаа среќа да влезат во чанците за спасување. Крстосувачот тонеше, а заедно со него и тие. Филдс беше еден од најголемите американски комичари снимени во 1937 година. Тука го гледаме во подобро расположение одошто како личност на сцената и платното. Може би тоа се должи на поволната критика добиена за улогата во господин Микаубер во филмот Давид Коперфилд. Човекот кој почна како жонглер, сега беше писател, директор и филмска звезда, познат ни целата западна хемисфера по својот стил. Во 1963 година во Британија одекна скандалот Кристина Килер, во кој беше вовлечена проституцијата, политички личности и државната безбедност. 21-годишната манекенка беше главната личност во скандалот. Британската конзервативна влада не беше многу среќна, а министерот за одбрана профилма беше принуден да даде оставка. Во 1943 година, народно-ослободителната борба и револуцијата во Југославија зема се поголем замах. Низ цела Југославија имаше големи слободни и полуослободени територии. Поради тоа, окупаторите во таа 1943 година ги презедоа и најголемите офанзиви за уништување на народно-ослободителното движење во Југославија. Но и со таквите офанзиви, окупаторите не ја постигнаа саканата цел. Во Југославија насекаде се формираа нови борбени единици, поголеми од оние што постоеја. На 5. октомври 1943 година е формиран и првиот пролетерски корпус, во чиј состав се бореа прекалените борци од првата пролетерска дивизија, од шестата пролетерска дивизија и уште многу други борци организирани во помали воени единици, кои на окупаторите секојдневно му нанесуваа големи удари, материјални и човечки загуби.
Од 5. до 10. октомври 1964 година во Кајро е одржана втората конференција на универзалите. На конференцијата присуствуваа полноправни представници од 47 земји и представници од 10 земји од Европа, Азија, Америка и Африка, како посматрачи. Делегацијата на Југославија ја предводеше председателот Јосип Броз Тито, кој одржа говор во кој истакна дека неврзувањето зема се поголема афирмација и представува голема морална меѓународна сила во борбата за одржувањето на мирот во светот. Каирската конференција на шефовите или владите на неврзаните земји ја заврши работата на 10. октомври со усвојување на декларацијата Програма за мир и меѓународна соработка. 5. октомври 1930 година светот е вчудовиден од уништувањето на дирижаблот R-101. Зафатени во огнот на дирижаблот беа и двајцата најпознати британски воздухопловци, сер Бранкер и лорд Томсон. Тие беа само двајца од 46 мртви. Но дури и во една таква катастрофа имаше 7 преживеани. Трагедијата беше една од многуте од кои многумина потајно се плашеа со години поради испарувачката мешавина што го движеше ова летало. 7 години подоцна се случи настанот кој најпосле ја уништи иднината на оваа воздушна ладја, а тоа беше несреќата на дирижаблот Хиндербург при своето слетување во Америка во 1937 година. Во Ангола, во Африка, герилската војна против португалските колониалисти почна во 1969 година. Водачот на Народното движење за ослободување на Ангола, Агостино Нето, им зборува на војниците за значењето на нивната праведна борба за изнаоѓање начини за зголемување на дејноста на герилските акции против португалските утврдувања. Ова се халемистите глоб-тротери во ведро расположение на еден од своите тренинзи, одржувајќи ја совршеноста што ги направи феномен на светскиот спорт. Во текот на 40-те кошаркарски сезони тие има 8000 победи и 400 загубени игри. Тоа е рекорд што никој не го постигнал во кој да е друг спорт. На 6. октомври 1014 година во Прилеп умре цар Самуил. Самуил уште со тројцата браќа во 976 година дигнал востание против Византија. Ја формирал првата македонска држава и се прогласил за цар. Во негово време во Охрид се формирала и првата македонска православна црква во ранг на патриаршија. За време на владењето цар Самуил водел чести војни со другите соседни балкански држави и ја изградил Македонија во тоа време една од најсилните држави на Балканот. Меѓутоа Македонија била трн во окото на Византија со која Самуил повеќепати водел војна и победувал. Но во 1014 година на Беласица се одиграла главната битка меѓу војските на Самуил и на Византија. Војските на Самуил биле поразени и заробени од византиците, кои за одмазда им ги извадиле очите, оставајќи им на секој стоти по едно око. Цар Самуил, кога ги видел своите војници ослепени, не можел да го поднесе тој удар. И умрел во Прилеп од срцев удар на 6. октомври 1014 година. На 6. октомври 1973 година почна октомвриската војна меѓу Египет и Израел. Во пустината Синај, египетски тенкови и носачи на трупи се подготвуваат да минат преку Суетскиот канал. Ова навлегување преку каналот беше почеток на борбите во кои беа загубени илјадници човечки животи. Тоа беше акција која во пустината остави тенкови, вооружени возила и војници како од египетска, така и од израелска страна. Ова беше четврта војна на Средниот Исток за последните 15 години и во неа беа водени најогорчените борби меѓу овие земји, не само на Синај, туку и на Голанската висорамнина. Ова е Дар ес Салам, главниот град на Танзанија во 1976 година. Седиштето на африканскиот национален лидер, доктор Роберт Мугабе, се наоѓаше тука.
Мугаве постојано предупредуваше дека војната во Родезија ќе продолжи се додека герилците надобијат африканска контрола во земјата. Тој исто така постојано инсистираше дека војната и политичката контрола мора да се предадат во црните раце. Тоа го постигна црнечкото население во 1980 година, а Мугаве беше избран за премиер на Зимбабве. Ова е Едгар Хувер, кој се до својата смрт беше начело на Американското федерално истражувачко биро. Од 30-тите години FBI водеше војна против криминалот во Соединетите Американски држави и тоа беше организирана лично од Хувер. Есента 1939 година низ Европа започна да беснее Втората светска војна. Опасноста од вовлекување во војната беше надвисната и над Југославија. Партијата и СКОЈ во Југославија предупредуваа на таа опасност. Во врска со тоа Централниот комитет на СКОЈ на 7 октомври 1939 година упати проглас со кој се укажува на опасноста од вовлекување на Југославија во војната. Се повикуваат сите млади во Југославија на единство за што поуспешна борба во наредниот период. На 7 октомври 1975 година поранешниот председател на Нигерија, генерал Јакубо Говон, се запиша на Универзитетот Варуик како созрен студент. Тој беше сменет од председателската должност со преврат без крвопролевање во јули, но се уште верно и беше приврзан на својата земја. Генерал Говон рече дека посетува настава по политички и интернационални студии, за да ги прошири своите погледи и за да може во иднина да и биде на услуга на својата земја. Се води уште една битка, но поинаква. Битка без жртви, а филмската камера го снима движењето на една кавалерија од времето на Наполеон. Во степите на Советска Украина, предводена од Род Стајгер, се снима нова верзија на битката кај Ватерло. Улогата на Наполеон ја толкува Род Стајгер. Филмот го снимаше советскиот режисер Сергеј Бондарчук, кој предходно го режираше шестчасовниот филм «Војна и мир». Некои од сцените беа снимани на специјално конструирано бојно поле. Повеќе милионскиот спектакл се снимаше во текот на една година, а теренот за снимање беше во повеќе земји, како што се Југославија, Италија и Советскиот сојуз. Во октомври 1936 година во Шпанија почна граѓанската војна. Во целата земја се појавија полициски единици. Во Мадрид фашистите почнаа да ги напаѓаат јавните згради. Тоа беше почетокот на една страшна и огорчена граѓанска војна. Всушност тоа беше генерална проба за 1939 година, почетокот на Втората светска војна што ја наметнаа нацистите и фашистите. 7 октомври 1970 година, Мајами, Флорида. Мохамед Али, односно Касиус Клей, се подготвува за борбата со Џери Куари. Тоа беше неговиот прв бокс меч по 3 години откако му беше одземена титулата светски првак поради одбивањето на војната обврска. Но во овој октомври, најголемиот тешкаш во историјата на боксот, се подготвуваше повторно да ја добие титулата во тешка категорија. По 9 тешки години војна, на 8 октомври 1954 година, француските сили најпосле се повлекаа од вьетнамскиот главен град Ханој и го предадоа градот на владата на Хошимин. Франција ја плати таа војна со 92.000 мртви и 114.000 ранети, додека економијата на Франција беше оштетена со 23,850 милиони нови франкови. На овој ден во 1956 година филмскиот актер Роналд Реган го направи својот чекор на влегување во политичкиот живот. Се кандидираше за гувернер на Калифорнија. Но многумина од неговите колеги артисти беа во опозиција. Меѓу нив беа Кирк Даглас и Дан Блокер, звездата на вестерн серијата «Бонанца», кој дури снимија ТВ-реклами со кои го напаѓа Реган.
но по 24 години Реган стана председател на Соединетите Американски држави. Во првите мугри на утрото на 8 октомври 1952 година, спасувачките екипи ја продолжуваа својата работа во хаваријата од трите воза што се судрија на железничката станица Хароу надвор од Лондон. Тоа беше најтешката железничка несреќа во историјата на Британија. Во неа животите ги загубија 112 лица. Октомври 1974 година и уште една филмска звезда се обидува на полето на политиката. Овој пат тоа е англиската артистка Ванеса Редгрејв. И покрај тоа што таа беше една од светските најмногу платени артистки, таа бараше целосна работничка контрола во стопанството. Господица Редгрејв беше срдечно поздравена од избирачите во оваа кампања, но сепак не успеа да добие место во англискиот парламент. Еден од најубавите примери за тренирање на животните е познатото Шпанско училиште за јавање коњи од Виена. Во овие денови на 1977 година коњите имаат тренинзи и подготовки за серијата екзибиции во Англија.